По вчерашните интервенции, денеска во противпожарната единица е мирно. Нема активни пожари, нема ниту пријави. За пожарникарите периодов е како да се војкот на летната сезона. Ова е алармантна ситуација не само во Битола, него и на ниво на цела држава. Ова што се случува во последните месец дена во државата е каде се вала. Значи, не памтиме да во еден период, значи, да една единица на ниво на цела држава да има дневно од 5 до 10 интервенции. Причината за раната појава на пожари ја гледаат во човечкиот фактор. Дефинитивно сите пожари кои што се уват во овој период, значи до период додека не почне жешкиот период во годината, сите се намрно запалени. Од полицијата до сега нема ниту една кривична пријава за палење на отворен простор. Денес, како посетивме селото Ротино, кај жарищата го најдовме Ѓорѓи, кој проверуваше дали се уште има опасност од нов пожар. Тој вели дека треба поголема подготвеност на локалните власти. Нема опрема, джаби. Пожарната и општината не е ништо. Па за владата да не правиме обеда таму. А ова свет овде кога се врати. Ова е до патон Цапарскиот астан цело. Вознемирени беа и другите мештани кои ги анкетиравме. И не може од само така да се запали. Треба човек да го запали. Па вчера не се седеше овде, не се живееше. Многу страшно беше. Многу чалти имаше, цела ноќ, но не спиеше и многу ми беше. Вчерашните пријави на нозе ги дигнаа пожарникарите. Во Битола по закон треба да има околу 80, но моментално едва има 40 пожарникари. Кубурат со кадар, но кубурат и со опрема. А ако се случи да има пожар на висококатница, имаат една скала која не е ниту доволно висока.